Ponatamo izgradba na gradinka vo selo Volkovo, vo објект кој е во нерачистени односи меѓу Телеком и Вода. Председателе, се обидовме да го земеме во владение или спак на користење објектот кој што беше во пола собственост на Македонски пошти, пола на Македонски Телеком. Меѓутоа, таму се отвори, како што кажа градоначалникот, во Волково пошта во еден дел од објектот и немаме можност да го добиеме останатиот дел од објектот. Затоа се договоривме да најдеме локација што е државна собственост. Како што ми информираше градоначалникот, најдена е локацијата. Следна фаза е да одиме на влада, општината, треба оваа недела да достави информација за да земеме корисничко право на локацијата, потоа Министерството за труд и социјална политика ќе проектира градинката и планирано е во 2017 да ја реализираме. Она што го ветевме, ќе го направиме со градоначалникот, дадовме рака пола-пола да ги покриеме трошоците и заеднички да го финансираме објектот, така да ќе го тераме проектот. Завршиме преседа. Значи вака, во околу не можете во тој објект, каде што се нерачистени односите имотноправни меѓу Телеком и Влада. И пошто отворија таму. Плус и пошто отворила. Најдовте нова локација и сте договориле заеднички пола-пола да ја финансирате изградбата на градинката. Отприлика, кога би почнала градбата? Градбата, почеток на 2017 треба да почне. Почеток на 2017 ќе почне градба на градинка во Волко. Да. Добро. Реализација пола, вие пола Министерството труд, пола Обштината. Јас обезбеди средства и за текот на оваа година. Ако успееме да почнеме, добро е. Да, можеме. Ако има обезбедено средства, може и порано со неговиот дел, а вие со вашиот дел ќе продолжите од јануари. Можеме и така да правиме. Па еве, направете го тоа. Тогаш проектот да го направиме некаде до септември, да тендерираме. Ние да почнеме и да го продолжиме за наредната 17.